Државата што ја водиме е решена да биде отворена, отчетна и да обезбеди целосен увид во тоа каде завршува секој денар од јавните средства, изнесе денес премиерот Христијан Мицкоски при промовирање на платформата за следење на општинските проекти финансирани од владата. За прв пат во историјата на Македонија воспоставуваме систем во кој секој граѓанин, секоја општина, секој новинар, секој претставник на граѓанскиот сектор и секој релевантен чинител ќе може во реално време, транспарентно и прецизно да го следи текот на проектите кои ги финансира владата. Токму така треба да функционира една европска држава. Од првиот јавен повик, финансиран преку средствата кои што ги обезбеди владата, опфатени се вкупно 288 проекти. Од првиот јавен повик, финансиран преку средствата кои што ги обезбеди владата, опфатени се вкупно 288 проекти со вкупна вредност од речиси 4,6 милијарди денари, односно близу 75 милиони евра. Денес можеме одговорно да кажеме дека сите 288 проекти се започнати. За сите се склучени договори со економски оператори. Тоа значи дека нема застој, нема празен пат. Работиме системски, со динамика и без импровизации. Од овие 288 проекти, 193 се целосно завршени. 26 се во целосно завршна фаза, 89 активно се реализираат, а за уште шест проекти тендерската постапка е завршена и нивната реализација започнува многу скоро. Со вториот повик инвестирање во општинските проекти, владата ќе влезе во поинтензивен инвестициски циклус, истакна Мицкоски. Паралелно, преку вториот јавен повик за финансирање на општините, опфатени се 828 нови проекти со вкупна вредност од 13,8 милијарди денари, односно повеќе од 225 милиони евра. И тука веќе гледаме силна динамика, над 50 проекти се завршени или во финална фаза, а за над 500 проекти се потпишани договори за нивна реализација. Тоа значи дека државата ќе влезе во уште поинтензивен инвестициски циклус. Повеќе машини, повеќе градилишта, повеќе проекти и повеќе конкретни резултати за граѓаните. Оваа платформа има примарна политичка порака. Затоа оваа платформа е секундарно технолошки проект, а примарно политичка порака. Немаме што да криеме, затоа што работиме чесно, транспарентно и во интерес на граѓаните. Новата платформа проекти.gov.мк овозможува целосна транспарентност за сите владини проекти, буџет, фаза на реализација и одговорни институции. Со електронска идентификација секој може да постави прашање, да укаже на проблем и директно да комуницира со институциите.